Пратениците на Европскиот парламент во септември повторно ќе разговараат за предлогот кој во минатиот месец по жестока дебата беше отфрлен. Така нареченото право на авторски права има за цел да обезбеди на производителите на креативни содржини, без разлика дали се вести, музика или филмови, да им се платја во дигиталниот свет. Но плановите наидоа на големо спротистовување од големите американски технолошки фирми, како Google и Facebook, како и од застапниците на слободата на интернет. Во отвореното писмо, подпишано од повеќе од 100 истакнати новинари, се наведува дека и покрај тоа што медиумите, иако платјат за содржината и ги праќаат новинарите кои ќе ги ризикуваат своите животи за да произведат доверлив, темелен и разновиден информативен сервис, не се тие што ќе искористат профитабилноста туку платформите на интернет. Семи Кец, новинар на агенцијата France Press и шеф на бирото во Багдад, вели: C'est comme si vous travailliez et qu'une personne, qu'une tierce personne récoltait le fruit de votre travail sans vergogne et gratuitement. Si du point de vue moral, c'est inacceptable, du point de vue de la démocratie, ça l'est encore plus. Во писмото се повикува Европскиот парламент да гласа за овие права со цел обстанокот на демократијата и на еден од нејзините најзначени символи, новинарството. Но противниците на предлог законот вела дека тоа ќе го задуши интернетот. Отпорот е особено против членот да се принудат онлайн платформите законски да одговараат за материјалите што се заштитени со авторски права, а ставени на интернет од страна на корисниците. Критичарите тврдат дека реформата ќе доведе и до широка цензура на технолошките платформи кои станаа онлайн центар за креативност, особено на YouTube. Тоа пак за новинарите представува голема лага. Il faut cesser de gober les mensonges de Facebook et de Google. Le vote du Parlement européen du 12 septembre ne remettra pas en cause la gratuité d'Internet. Internet restera gratuit pour les consommateurs, mais les géants d'Internet devront payer pour les contenus qu'ils utilisent. Или, како што се вели во отвореното писмо, интернет гигантите, кои сега бесплатно ги користат редакциските содржини, ким даваат надомес на медиумите, без да бараат од потрошувачите да платјаат за тоа.